бидејќи големите планини беа нешто фон од моето размислување во таа фаза и се сеќам дека Надир, Надир е наш човек од Тетово кој што живее во база во повеќе години, многу познат алпинист во Македонија и ме покани да одиме заедно на Конкагва со уште тројца од Македонија и тоа беше моето прво соочување со голема планина, соочување со височини над 6000 метри надморска височина. И конечно, тоа беше моето прво искачување на еден од седомте најголеми врвови, на високи врвови, а Аконкагва е на високиот врв на Јужна Америка. Во јули истата година, како дел на American Alpine Institute, бев на Денали. Денали е највисокиот врв на северноамериканскиот континент и се наоѓа во Аљаска, во една исклучително атрактивна природна средина, меѓутоа многу сурова средина, и што е многу карактеристично на Денали, бидејќи е дел од САД, не постои систем на носачи, шерпаси и луѓе што помагаат, туку секој што оди таму мора самостојно да доди на тоа искачување и се рачуна за еден од потешките, по-респектабилните врвови, бидејќи е многу ладно, а што е многу важно, ако ја погледнете картата, е највисокиот врв до северниот пол. И тоа ја прави тежината, бидејќи не е толку висок, некаде околу 6200 метри надморска височина, меѓутоа е многу ладно. И при искачувањето на Денали се соочувате со температури, например, на самите имавме повеќе од минус 50 степени температура. И кога се запознававме со експедицијата, бидејќи ние не се знаевме пред тоа, бевме 5-6 души во таа експедиција и имаше некој кој што, како Рик Сатлер од Мексико, кој што му беше трет обид на Денали, а на првите два обиди изгубил по неколку прсти. И кога се запознававме, јас го видов дека е без прсти, беше многу за мене стресовито, веќе мојата професија е поврзана со фини манипулации со врвовите на прстите, ако ви фали малку од прстот, сигурно ќе се одрази на професијата. Меѓутоа на Денали, еден од важните моменти беше овој дел кој што се вика Edge of the World. На ово место има неверојатен поглед и поглед од овој Edge of the World е уникатен. Дури на Хималаите погледите и убавината е сосема друг аспект. И затоа мислам дека и во животот се што гледаме треба да се обидиме да го гледаме реално, меѓутоа да оставиме простор да го погледнеме од друг агол животот. Бидејќи се е кратко и пролазно и затоа е многу важно да оставиме простор за поинакви гледања во животот. И конечно, заедно со оваа група, ова е мексиканецот и бил од Лондон, од Англија, бевме на врвот на Денали. И за време на тој сами деј, кој што траеше 21 час во континуитет, од аспект на носење, значи може да се види дека нашите ранци беа некаде помеѓу 30 и 40 килограми и секој од нас, освен тоа, има и санка која што ја влече индивидуално, и таа е отприлика иста тежина, некаде и околу 40 на килограми, и тоа ја прави многу захтевна оваа експедиција. А како што гледате преку во текот на денот, бидејќи 24 часа е 24 часа е светло на Аљаска во овој период, и тоа ни овозможи да имаме неверојатен поглед. Меѓутоа, кога е сончево преку ден, температурите, значи од минус 50, може да дојде до плюс 40. И тоа се неверојатни разлики, температурни разлики. И тогаш, кога се симнав долу после 21 час, сметав дека за мене е последен обид на и последен настан на голема планина, бидејќи бев комплетно екзостет. Тие што биле на Денали знаат дека е една од најзахтивните експедиции, бидејќи на Денали има многу луѓе што успеале на Еверест, а не успеале на Денали. Од многу ризични моменти, меѓу кои сигурно е и појавата на вакви лентикуларни облаци, како во ние бевме долу кога се симнавме, и кога гледавме врвот на Денали, кога има вакви лентикуларни облаци, тоа значи дека планината е unclimbable. Ние бевме предпоследната група на Денали, после нас остана една експедиција од Јапан, и за жал, тој ден 20 јапанци кои што беа на врвот, после тоа го слушнавме наредните денови во Anchorage, дека загинале, всушност биле дувнати, издувани од самиот врв, од многу јаки ветришта.
И тоа се моменти кога оценувате колку е реалната, реалниот значај на човечката популација во универзумот. Бидејќи ние сметаме дека се се врти околу хуманата популација, меѓутоа природата и грандиозноста на природата е нешто многу изнад сето тоа. И ово беше моментот кога направивме 30 на минути пауза и јас сметав дека ми е последно качување на голема планина, меѓутоа ми треба 30 минути одмор и после 30 минути си опостави прашањето кој е следниот чекор. И тоа е буквално моментот кога одлучив дека ќе пробам на Еверест во првата прилика, значи следната година.